Едрилиците се пловни објекти кои го користат ветерот како погон, така да не го загадуваат езерото, не ствараат бука, не го вознемируваат живиот свет. И затоа едриличарите се луѓе кои го сакаат езерото, го почитуваат езерото. Го поздравувам проектот Натура 2000, затоа што се оди во таа насока, овие природни убавини да се зачуваат за идните генерации. Рибната населба во Охридското езеро застапена со над 12 ендемични видови, кои што се среќаваат во Охридското езеро и никаде друго место во светот. Аналогно на тоа, се бара поголема заштита на овие видови, имајќи предвид дека рибите од езерото се единствената компонента која човекот ја искористува за своји потреби. Влегувањето на одредените видови на риби во мрежата на Натура 2000 претставува уште еден чекор понапред за заштита на овие видови и за правилно искористување од страна на човекот. Со влегувањето на претставниците на рибната фауна од Охридското езеро и самото езеро, значи како целосен екосистем, во мрежата на Натура 2000 се овозможува понатамошна заштита на овие видови и нивно правилно искористување од страна на човекот. Зимското пребројување на птици е едно од најстарите мониторинг шеми кои што се спроведува во цел свет и има за цел да ја следи состојбата во видовото разнообразие и бројноста, како и промената на овие две карактеристики за преселните видови птици кои што се врзани за водни површини. Од информациите што ги добиваме од оваа мониторинг шема ни даваат целосна слика за каква е состојбата со популациите на овој вид во целиот свет. Тие информации пак ни се битни во дефинирањето на специјалните подрачја за заштита кои што се обврска за дефинирање преку Натура 2000 процесот. Прво и основно, ќе се подобри законската регулатива која што е тесно поврзана со заштитата на биолошкиот диверзитет и природното наследство. Една од основните придобивки на кои што ние се надеваме, тоа е тесно поврзано со спроведувањето на Натура 2000, ние како институција која што има сериозен пристап и долгогодишно искуство, ќе го ставиме на располагање целиот наш потенцијал, значи целото наше искуство и експертиза во насока истата да се имплементира, односно да се реализира на највисоко можно ниво.